Вестина Канал 8, добар ден. За една година источниот дел на Македонија треба да добие квалитетно сообраќајно поврзување со Велес. Изградбата на експресниот патен правец се одвива според планирањата, а покрај него се гради и автопатот Миладиновци Штип. Три месеци по започнувањето на градежните работи веќе се надзираат контурите на новиот експресен пат што Источна Македонија ќе ја поврзува со Велес, а оттаму со остатокот од државата. Вкупната должина на коловозот што се реконструира изнесува 23 километри, а во моментот интензивно се работи на една од делниците во близина на селото Сарамзалино. Од владата која се јавува како инвеститор, ветуваат оти изградбата ќе заврши во предвидениот рок. А увид како течат градежните работи направија министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски во придружба на директорот на јавното предпријатие за државни патишта Љупчо Георгиевски и неколкумина градоначалници од општините во регионот. Во моментов се врши реконструкција на овој пат и проширување. Се наоѓаме во моментов на втората делница, инаку целиот проект офаќа инвестиција од 15 милиони евра во должина од 23 километри. Конкретната делница е во должина од 9 км, инвестиција од 6,5 милиони евра. Сакам да истакнам дека согласно нашата програма и согласно инвестициите што се одвиваат во моментов, патната инфраструктура во Источна Македонија добива нов лик. Покрај овој пат од Велес до Штип, каде што имаме проширување до 11 метри, значи ќе има три коловозни ленти. Овој пат е стар 50 години и ова беше едно од главните барања на граѓаните нови општини. Министерот рече дека истовремено продолжува и изградбата на автопатското поврзување од Миладиновци до Штип, но и реконструкција на сообраќајното решение до Кочани. Покрај овие два автопатишта во моментов работиме заедно со јавното предпријатие за државни патишта на проектирање на уште еден многу значен пат, тој е патот од Штип до Кочани, кој очекуваме да започне со градба кон крајот на наредната година. Значи во фаза сме на проектирање и обезбедување на средства. Но исто така, на уште еден пат, кој е исто така дел од наша програма, тоа е патот од Штип до Струмица, односно Штип до Радовиш, исто така експресен пат кој треба да започне некаде кон крајот на 2017 година. Се очекува до крајот на оваа година, на новиот експресен пат меѓу Велес и Штип, да се постави носечкиот слој на асфалт, додека финалното асфалтирање и комплетирање на коловозот ќе продолжи наредната година. Последните три дена од оваа недела се предвидени за првиот уписен рок на нови студенти на Универзитетот Гоце Делчев. Одзивот за студирање на некој од 15-те факултети е одличен, велат од Универзитетската управа. С големен интерес во однос на лани покажуваат завршените средношколци за запишување на факултетите на Универзитетот Гоце Делчев. За првите два дена од првиот уписен рок, одзивот е над очекувањата и на одделни високошколски установи веќе се пополнети над 50% од слободните места. Според Универзитетската управа, атрактивноста за студирање на Штипскиот универзитет придонела за масовност за пријавување нови студенти, така што на одделни факултети можеби ќе останат многу малку места за вториот уписен рок. Бројката беше 1075 и треба да бидеме задоволни, бидејќи ова е бројка која што е скоро за 100 студенти повеќе од минатата година после за првиот ден од уписите. Согласно со тоа како оди фреквенцијата на пријавување на кандидатите во текот на вториот ден, да не заборавиме дека и утре сите средношколци се добре дојдени, очекуваме да не бидеме нескромни, меѓутоа дека бројката 2000 веројатно ќе го завршиме првиот уписен рок. Ако се погледне дистрибуцијата на пријавени кандидати, најголем интерес има за медицинскиот факултет, каде бројот на пријавени веќе надминал 50% од предвидените слободни места. Таму државната квота веќе е пополнета. Се пријавуваат кандидати за квотата со кофинансирање, а слично е и на факултетите за фармација и стоматологија. Голем интерес покажале завршените средношколци за студирање на факултетот за туризам и бизнис логистика, каде веќе се пополнети повеќе од половината слободни места. А од ректоратот изразуваат задоволство што има кандидати и за техничките факултети, но и за обштествените науки, посебно на економскиот факултет, кој има дисперзирани програми и во Кочани. Имаме нови студиски програми на економскиот факултет и гледајки посебно бакарство, сметководство, значи тоа се некои новини, иако и се наоѓаат не во Штип, туку во другите наши центри, имаме заинтересирани. Значи очекувано е, правниот факултет си држи веќе едно стабилно ниво и треба да бидеме задоволни.
На економскиот факултет во Кочани годинава се предвидени вкупно 400 слободни места во сите 6 наставни програми за новата студиска година. На машинскиот факултет во Виница пак се планирани вкупно 80 слободни места. Граѓаните на Кочани се прави во регионот според потрошувачката на вода за пиење. Последните неколку денови се испорачуваат максимални количини вода од градскиот водовод, па од комуналното предпријатие апелираат трошењето да биде порационално. Граѓаните на Кочани кои се приклучени на градскиот водовод трошат рекордни количини вода за пиење, со што се шампиони во источниот регион. Високите температури што во последните денови се искачија до 40 степен енормно ја зголемија потрошувачката, при што во одделни периоди од бунарскиот систем во Грдовски Орман се испумпуваат максималните 260 литри вода во секунда. Тоа значи дека водоводната мрежа се користи до крајната горна граница на издржливост, при што во просек секој жител троши по околу 450 литри вода дневно. Потрошувачката во текот на минатиот и почетокот на овој месец константно е во благ пораст, а првиот човек на комуналното предпријатие водовод само пред две недели потврди дека системот е максимално оптоварен. Максимумот се движи околу 15.800 метри кубни на дневно ниво, просечната потрошувачка во шпицевите достигнува до 240 литри во секунда, а просечната дневна потрошувачка се движи некаде околу 170 литри во секунда. За граѓаните на Штип се испумпуваат по 210 литри вода во секунда, со што тие се веднаш за Кочанци според испорачаните количини од градскиот водовод. И во апсолутни бројки, тие се поскромни потрошувачи од своите соседи. Дневно секој штипјанец во просек троши по околу 380 литри вода. Зголемена потрошувачка од водоводот е регистрирана и во Виница, каде во шпицовите се испорачуваат по околу 100 литри во секунда. Со оглед на најавите дека високите дневни температури ќе продолжат и во наредните неколку денови, од сите комунални предпријатија во регионот апелираат до граѓаните водата да се троши што порационално. Жителите на виничкото село Градец со денови се без вода за пиење, иако се приклучени на селскиот водовод. Тешки камиони кои носат огремно дрво од планината постојано ја кинат главната доводна цевка. Па додека таа се поправи, селаните се снаоѓаат со алтернативни извори. 4 дена жителите на Виничко Градец се без вода за пиење. Селскиот водовод им е нефункционален, оти тешки камиони кои носеле огревно дрво и трупци од Плачковица ја прекинале главната доводна цевка. Селаните сами го граделе водоводот, па сами се грижат и за неговото одржување. Велат дека не можат да постигнат со поправките на доводната линија, оти штом ќе ја поправат за ден-два, таа повторно се оштетува и чешмите им пресушуваат. Секој ден имаме проблеми. Луѓето се без вода, немаме ни за пиење. Како се сноѓат? Па никако да така со туби. Кој има превоз идат од друго место понад, кој нема да така сме. Али што само трупаме и чекаме да се оправи водата, па тогај да переме, онака нема шанси. За готвење, за ручек? Е, за готвење се снаѓаме, нешто купуваме, нешто од Виница идеме и така. Тие цевки мора водата не да не се прави. Водата се направи 4 пати ја направи водата. Што е дефеко проблем. Ама джабе ти тај камион терет за мене пропадне. На них треба да им се каже да појачање таму што ти знам ја да нема проблем. Селаните реагираат што никој не презема мерки да се спречи оштетувањето на водоводната линија од која сите се снабдуваат со вода за пиење. Сметаат дека можеби некој намерно им дозволува на тешките камиони кои доаѓаат од Куманово да им прават проблеми. По мое мислам дека сакат да го присвојат, утре ќе платиме не 100 денара, 1000 денара. Знаат самите, нема на кој да се жалиш. Знаат и собрание, и секаде знаат. Јас синоќи се туширак се со пола литро вода. Вие горешти ни 40 температура, да немаш вода ни за бањање, ни за мијање. Очи не може да измиеш, не, да се бањаш, нема бањање. Жителите на Градец се заканувааат дека ќе го блокираат патот кон планината за да ги оневозможат тешките камиони да им го уништуваат водоводот. Велат дека веќе нема да трпат некој поради личен интерес да прави колективна штета, што може да има и посериозни здравствени последици. Виничкото комунално предпријатие Солидарност за петок најави прекин во водоснабдувањето во дел од градот. Причина се санациони зафати на дел од водоводната мрежа.
Дел од Виница в петок ќе остане без вода. Од комуналното јавно предпријатие Солидарност упатија известување до граѓаните со образложение дека прекинот во водоснабдувањето е поради реконструктивни зафати. На улицата Маршал Тито се планираат реконструкција на две водоводни шахти, каде ќе бидат заменети старите и дотраени водоводни делови и вентили со нови, што е дел од проектот кој што Општина Виница го реализира преку форумите во заедниците, проектот кој што е финансиран од страна на Швейцарската амбасада преку проектот за управување со речно слив на река Брегалница. Ќе има прекин на вода на улицата Маршал Тито, значи од стоковната куќа па до крајот на зградите до фабриката Винка. Значи тој дел од градот ќе нема вода заедно со стамените згради, улицата Славчо Стоименски и еден дел од улицата Димитар Влахов исто така ќе нема вода. Според директорот Спасовски, в петок без редовно водоснабдување ќе остане околу една петина од територијата на Виница. Прекинот ќе биде во периодот од 8 часот наутро, па се до 15, односно 16 часот попладне. Зависи во кој временски период ќе се завршат работите. Потоа, кога ќе биде се готово, водата ќе биде пуштена во водоводниот систем, така да нема да има проблем после. Комуналното јавно предпријатие Солидарност во моментов се подготвува за изградбата на атмосферската канализација, што треба да започне од следната недела. Основното училиште Свети Кирил и Методи доби нова заштитна ограда, поставена е заради зголемување на безбедностните мерки од страна на училиштето, односно грижа за безбедноста на учениците во едно од најфреквентните подрачја од градот. Локалната самоуправа не одстапува од праксата, оградите и урбаната опрема што ја поставува да ги бојадисува во националните бои. По силното невреме пролетва, кога беа откорнати стебла, надлежните се решија да ги отстранат и дравијата од училишниот двор. Освен поставувањето на оградата, се врши и дополнително уредување на просторот. Поставени се нови плочки на раскопаниот тротоар кај училиштето, со што е заокружена целината на пешачката зона од централното градско подрачје до зградата на основниот суд. Одиме понатаму, највисоки признанија на домашна и меѓународна сцена за амбасадорот на македонскиот фолклор ансамблот Китка, кој по освојувањето на Гран Прито на Илинденските денови во Битола се врати со идентично признание од меѓународниот фестивал во Турција. Фолклорниот ансамбл Китка од Истивања продолжува да ниже успеси на домашна и меѓународна сцена. Китка е најуспешната група на годинешното 44-то издание на Републичкиот фестивал на народни песни и игри. Жири комисијата на ансамблот му додели награда за најдобро презентиран изворен фолклор, а на Стојко Митковски наградата за најуспешен автор што подготвил сценска презентација на изворна фолклорна содржина. Последниот успех на Китка доаѓа од неодамна завршената турнеја во пријателска Турција. Веднаш од Битола заминавме на големиот меѓународен фолклор фестивал Гајда или Тулум фестивал во Ризе на Црното море во близо до грузската граница во Република Турција, каде што помеѓу многуте земји учеснички од светот настапи Македонија, од Македонија како представник токму фолклорниот ансамбл Китка од Истивање. На овој фестивал настапиме со нови фолклорни содржини, така што го привлекуваме вниманието и на публиката и на жирито, така што и оттаму се вративме како лауреати на фестивалот Гајда или Тулум на Турски, каде што беме, ја зедовме исто така гран при наградата, исто зедовме најдобар оркестар на фестивалот, зедовме наградата најубава игра орка на фестивалот и уште многу други награди. Иако е сезона на годишни одмори, фолклорниот ансамбл Китка има набиена агенда во овој летен период. Членовите на ансамблот ги очекува уште едно меѓународно представување во Полска и Бугарија. Во наредниот период најново што не очекува е токму фестивалот во Полска во Краков, каде што исто така ќе биде поврзан со фестивалот во градот Септември во Бугарија и каде што се надам така исто така дека во најубав сјај, во најубав светот ја представиме Република Македонија. Фолклорниот ансамбл Китка од Истивања со години наназад е еден од амбасадорите кои ја презентираат народната култура од Македонија преку обичаите, ората и песните изведувани со оригинални, автентични инструменти. По продолжение од вестите и информациите од спортот, Србија и Турција ја оправдаа улогата на фаворити на првиот дел од Балканското првенство за младинци што се одржува во Виница.
Во вечерниот термин беше одржана церемонијата на свечената отворање на шампионатот на кој учествуваат 7 селекции. Со мечот помеѓу Романија и Турција, синоќа започна Балканскиот шампионат во одбојка за младинци, што се одржува во спортската сала Капетан Кирчо Димитриов. Во периодот од 13 до 17 август во Виница ќе продефилираат над 150 одбојкари, членови на стручни штабови, судии и делегати. Турнирот за отворен го прогласи градоначалникот Емил Дончев. Виница уште еднаш покажува дека спортот е високо на нашите агенти. И уште еднаш се покажуваме како добри организатори и добри домакини. Овој пат наши гости се 7 репрезентации за кои слободно можеме да кажеме дека се првот на одбојката во светот. На сите учесници и посакувам успех во преборувањето, а нека победи најдобриот. А на сите гости пријатен престоп. Почетокот на Балканското првенство како успешен го оцени директорот на шампионатот Зоран Карановиќ. Организацијата беспрекорно иде, едино што времето не послужи, во смисло дека е претоплу у сала, али сите ќутат, сите работат, своји обрски исполнуваат максимално коректно. Јас сум позитивно изненаден со оглед на тоа дека прв пат од бојката донесовме во Виница. Екипите се поделени во две групи. Во групата А, која број 3 селекции, се домакин од Македонија, Бугарија и Босна и Херцеговина, додека ждрепката сакаше во групата Б да се сретнат Србија, Турција, Романија и Грција. Во првиот надпревар во попладневниот термин Турција совлада Романија со 3:0. Во вториот пак Србија ја оправда фаворитската улога и исто така со максимални 3:0 славеше во мечот против Грција. Македонија според распоредот ќе го комплетира правото коло во кое за противник ќе има екипата на Босна и Херцеговина. В четврток се играат и двата меча од првата група. Грција и Романија ќе бараат рехабилитација по обедниот дебакал, додека Србија и Турција ќе направат обид да го заверат пласманот во завршната рунда. Мал инцидент го одбележа првиот ден од Балканското првенство. Репрезентацијата на Грција побара да бидат одстранети банерите покрај теренот на кој беше испечатено логото на Македонската одбојкарска федерација, пошто организаторот ги замени пред почетокот на мечот. Во рамките на свеченоста, градоначалникот Емил Дончев му врачи специјално признание плакета на Бојан Серафимов. Плакетата е благодарност од општината за сите повеќекратни успеси на Бојан во национални и меѓународни рамки, со што тој на општината ја донесе најголемата меѓународна афирмација досега. Континуирана работа и професионален однос се рецептот за успех на одбојкарските велесили. Во Виница се дојдени три од нив, Србија, Бугарија и Турција, чии селекции најавуваат светла иднина на нивната одбојка во наредната декада. Србија и Турција се меѓу ретките земји во светот што служат како пример во градењето долгорочна стратегија што резултира со последователни успеси на светските и европски првенства, како и на Олимписките игри. Каков е рецептот да се задржи местото во светскиот одбојкарски крем? За српскиот селектор пресуден е односот кон работата. Важиме за фаворит, но овде се уште и екипите на Турција и Бугарија. Првиот надпревар на турнирите е секогаш најтежок. Одигравме колку што е потребно против Грција, која денеска не беше на високо ниво. Можам да бидам задоволен од тоа што момците сериозно ја сфатиле работата и одиграа на најдобар можен начин. Но не е се така идеално како што тоа изгледа на прв поглед. Српскиот кормилар вели дека една од светските одбојкарски велесили има проблем со регрутацијата во машката одбојка за разлика од женската која има стабилна база. Имамо, да кажемо, неки во машка конкуренција секоја година имаме се помалку играчи, но од генерација во генерација успеваме да склопиме некаков тим. Од оваа генерација сигурно двајца или тројца играчи ќе преминат во сениорската репрезентација. Имаме одлична екипа во генерацијата 1997, така што не треба да се грижиме во наредните десетина години. За разлика од женската репрезентација, последните години во Турција и машката одбојка е во подем. Јас ја презедов работата со младинската селекција со цел да придонесам со моето искуство како поранешен репрезентативец во создавањето квалитетна репрезентација. Овие играчи напредуваат од година во година, така што градиме нова генерација што во блиски иднина треба да се закити со медал на некое европско или светско првенство. Најголем напредок меѓу учесниците на овој балкански шампионат, барем според последните резултати, забележа Бугарија, која е 8 светска сила според последниот ранкинг на Интернационалната одбојкарска федерација. Локален спорт, прв повик на тренерот Иванов на играчкиот кадар на женскиот фудбалски клуб Младо Сиднина СА во новата сезона. По летната пауза, кон тренинзите се приклучија и две нови засилувања.
Женскиот фудбалски клуб Младост Сиднина С ги започна подготовките за новата сезона. На првата прозивка на тренерот Сашко Иванов се јавија поголемиот дел од фудбалерките. Екипата е засилена на голманската позиција со ангажирањето на искусната Фроска Костова и Марина Митревска, која го зајакнува одбранбениот ред. Како прво, овој е мојот бивши клуб, кај што настапував 3 години. Лани се вратив во Струмица, кај што бранев за ЖФ Кативерија. И ова година повторно се враќам, да засилам оваа екипа, каде што се надам дека со моето искуство ќе помогнам и ќе освоиме шампионската титула. Игра во единство, заден везен, средина тука. Мислам дека ќе биде подобро. Имам со нив тренирано заедно и клубско и репрезентативно, па добри се. Може да кажем дека фалат некои од играчите, имат си девојчињата обврски на факултет и некои приватни обврски, меѓутоа за ден два ќе бидеме комплетни скрос и се надеваме, дека знаеме дека правилото е дека прво мора да се тренира, па да се барат резултати, ние се водиме по тоа. Значи, ќе тренираме напорно, тренинзите ќе ги правиме тука на нашиот терен, имаме веќе закажено две пријателски надпревари до почетокот на првенството и амбициите секако се знае, ние веќе како екипа сме созреани и секоја година сакаме да одеме скалило погоре. Значи, се надеваме дека се вмешаме во борбата за прво место, за шампионски титул. Добро, се одразили летната пауза во расформата на играчите на физичка подготовка? Да, значи, ако вие малко приметивте дека тешко се движат фудбалерките, ноите се тешки, паузата си го прави своето, меѓутоа ние мислиме дека не ви треба многу време за да повторно се вратат во старата форма. И годинава за екипата на Младост Сиднина С стои истиот спонзор. Клубскиот буџет е проектиран да ги задоволи амбициите на клубот до крајот на новата сезона. Ние во континуитет имаме стабилен спонзор позади нас. И тој и оваа година тој е позади екипата, ја ги презема сите врски кои следуваат сите трошкови и ние како екипа сме срекни што имаме спонзор како што е собственикот на фирмата Еднина С и мислам дека ќе немаме проблеми на финансиски план. Во склоп на фудбалскиот клуб Младост од Оризари работи младинска школа која број околу 30 на членови во различни возрастни категории. Не така поволната временска прогноза, стандардно последна информација. Јас сум Горан Лалов, ги следевте вестите на канал 8. Пријатна.